И поздрав на сите, тука Мартин. Денеска ќе снимаме Майнкрафт со Кико Лука канал. Тука е Лука. Јесте. Тука сум јас. Кико. И денеска почињаме да играме Майнкрафт преживљавање. Ќе ви оставам линк во дескрипција нин канал да ставите subscribe. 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 Кој ќе прави сет? Ја. Ајде. Маца. Да, дојде, се вративме малку и ние живнавме. Се Мартин направи свет, само малку да видиме. Тој сум, тој сум, тој сум јас. Овој. Влези, Лука, и ти во каналот. Што? Во каналот. И овој свет. Има рамно место за куќа. Стварно, каде? Еве, и вода и песок. Каде си ти? О, брате. Добро место. Место така. Најбољи свет. Ајде, бре. Јас ја правам куќата. И натаму има. Навистина? Да, се ќе Чекајте ме, бе. Се ќе истражиме, бе. Е, Мартин, ви. Ама чекај, натаму не, натаму има, ама нема празно место, мислам рамно. Има малку, али тоа. Еј, знаеш што планирам? Таму да направиме една као куќичка, мала као викендичка. Рекомановски, бе. Колку дрво имаш? 24, правам crafting table. Ама таму на рамно. Собирате дрво, дојдете. Кој ќе собира дрво? Па, ајде направиме една секира. О, Лука још не се вклучи. Лука уште не се вклучи. Чекај, не, нека. Направиме една секира. Чекај, брате, јас цепам, мислам. Јас ќе цепам. Ајде веднаш да правиме куќа. Некој нека тражи храна. Не, бе, прво ќе одиме во рудник, па после ќе се вратиме. Тражите храна. А, не може целата куќа да биде. Не ни треба храна. Rotten flesh ако има. Направи. Направи, еве сега ќе го ставам. Каде? Стави го. Во дрво или? Да, да. Во даски. Сега ќе направам тоа и еден копач. Така. Нешто на Лука му неќе да му се вклучи. Луѓе, Лука малку ќе задоцни со ова, така да ќе видиме. Може и нема да игра со нас. Не Боже. Што вели Мартин, не дај Боже. Што? О, не, треба кран. И заборавив да ви се заблагодарам, фала на 73 или 4 субскрајбера. Не ми се верува дека стигнав до ова цифра. Само, мене ми е цел да стигнам до 100 субскрајбери, па ајде само да цепаме напред. Никад не се радувам. Ние се радуваме и за толку субскрајбери, И за 15. Да, и за 15. Добро и тоа нешто. И ако имам 16, се радувам. Сега, ако добиеме 100 субскрајбери, ќе полудам. Да. Кико, еве ти секира. А ти ќе идеш у рудник, а Да, да. Да цепам. Добро. Чекај, дај. Чекај, чекај, чекај. Се направија две. Еве ти. Една, дај ми една. Фрли ти. Фала. Ја идам да цепам. Само требаш тоа што. Маки, бело дрво да цепам или да не? После ќе видиме. Добро. Маки, играш ли ти? Да. Како играш, брате? Човеме локашн. Тоа е досадно ова да цепаш дрва. Така се тамница, морам да се вратам горе да направам. Да ти дам јас ова дрво, постави го, ако имаш доволно ова. Иначе тие да веќе нема да снима, само никој нема да снима, но ќе има гости ни пуно пати на мојот канал. На пример, Кико, можда некои други. Да. На секунда ми се учини како да сум гладен. Како да ми фали една бута. Уф, Лука. На Лука се исклучи телефонот. Не, тој го рестартира, изгледа. Да. Да. Може подоцна тој ќе влезе. Тој подоцна ќе влезе. Мартин, само ова Е, еве кафе, крава. Само ова кафево дрво да го цепам или и ова бело? И бело цепај, се, И бело, се ти да. не. Бам, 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 бам. Вау, најубав PvP. Уривам. И ништо не. И можеби ќе покажуваме некои мапи, можеби некој чит. Не, не, не. Ќе правиме можеби некој туторијал. Што бре, не? Можеби некој туторијал ќе правиме. Сакаш да ти давам дрво? Не има. Добро. А не може да го заштитам. Иначе, заради овој Mobizen само можеме 15 минути да снимаме, така, 10 минути. Уште 10? Да. Е, па, луѓе. Ќе снимеме две епизоди. Да, две епизоди ќе снимеме денеска. Значи, во овој ден две епизоди ќе снимеме и Може влог после кога ќе надвор, три епизоди ќе има. Да. Ќе имате за гледање. Луѓе, ве молам да напишете во коментарот и И кај знаеш ми има крава. И кај мене и кај Мартин, мислам кај Зомби Енстајн и кај Кико Лука канал, дали сакате да избацуваме по два клипа на ден или по еден клип? Да, веќе три може. Да, може и три, по три, значи три. Тоа ќе комуницираме, сами си знаеме. Најбобо е да избацуваме повише клипови. Па јас, да, Два. Јас мислам според мене да бидат по два клипа секој ден, али вие како сакате. Вие како сакате, напишете во коментар. Уште колку ни време остана да снимаме? Баш малку. Но, Малку. Што мора помалку од 15 минути? Зошто мора? Е, луѓе, уште ова да ви кажам, ако знаете некоја програма за снимање, ова, за снимање Што може повеќе од 15 од 15 минути, напишете во коментарот. За телефон. За телефон, да. Тоа заборавив да кажам. Луѓе, Лука нема да снима. Да. Имаш ли малку храна? Нем. У тебе има натаму храна. Каде? И Долу покрај водата, нека гледам едно прасе и една кокошка. Да, една кокошка и едно прасе. Опа, од кога треба кокошка да ја удриш два пати? Не да фајр. Стварно? Да. Јо. Ќе биде добро само на почеток да најдеме дијаманти. О, брате, ако најдеме уште на почеток, биде кул. Види ова прасе, не можам да го бидам два дена. Имаш ли печена храна? Не. Немаш. Сега ќе испечам. А, испечи. Еј, најдов тиква. Направи, ќе дам да направиш уште. Имаме таму острово. Јас ќе одам до островото да видам дали има некој рудник. Тоа морам да ставам, нема што друго. Гледа на 14 минути да снима клипот. На 15, не, на 14. За жал немаме никаков рудник. Имам уште четири блоки. Не знам зашто на Лука му неќе. Маки, дојди кај мене да ми дадеш јадење. Добро, ама јас ќе изедем едно. Изеди ти едно, ама ти не си уште толку многу. Јо, брате. Имаш во чест. Не, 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 дојди ваму, дојди ваму. Јао. Така. Имам неколку кожи. А види го прасето. Колку пати треба да го удриш? Зашто го тепаш? Со секира. Не, треба. Уште три бутки, маки. Побрзо. Таму имаш овца. Не ми треба побрзо да дали. Имаш тек. Но нема да ти биде доволно, испечи. Да. Кол најдов. Јес. Кол. Ќе не мора да правам чарчкол. Каде кажа во честот? Добро. Тоа на страна, тоа тука. Уф, уште две бутки за малку да умрев. Ајронот уште еден, готово, ајрон. Стави го во чест. На страна, ставам ова и долу ова. Може Може ќе направиме и куќа под рудник за некои пет епизоди, после куќа ќе правиме. А не, јас мислев веднаш куќа да направиме. Нема толку да биде добро. Полно време ќе треба куќа. Цела епизода ќе треба куќа да правиме. Да, еве сега на петата или шестата епизода, тоа ќе биде утре или Утре. Да, утре ќе биде тоа. На петата епизода очекувајте правење на куќа. Да, тоа цело време ќе биде. Уште 4 минути ми остана. Само ќе биде куќата, само ќе има видео како правиме куќата. Да, нема, можда нешто ќе правиме друго, ќе свршиме дрво ако не фала. Не, тоа, уствари, напишете во коментар дали сакате да гледате како цепиме дрва или Како ќе мора да исцепиме дрва? Па да, али за Ама да не биде досадно. Нема да биде. Ми ќе чепаме пред епизода. Да направам ли iron мач? Не, не. И па камени така. Стави го тој iron chest. Добро. Имаме четири iron-а. Каде ми е мачот? Се стемнува. Да, мора да направиме привремено подземна куќа. Јас и многу голем е рудникот. Знам што. А почни да правиш веднаш ова. После Кико ти одма до овој страна намалку, надоле да копаш. Добро, само да... Јоу. И земи дрво, ако имаш, ако не, ја имам. Па имам, али немам многу дрва, али имам баш колку само за да направим една куќичка. Ја, каде е ова? Мора да го забележиме местото. Тука. Колку coal имаш? 24. Добро. Каде да почнам да копам? Тука одма. Дај, врати се нагоре. А, да, тука? Не, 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 врати се, врати се, тука, врати се. Тука, не, тука. Врати се, врати се, врати се, још, још. Скроз од горе, па почни да во страна нааму. А, туј. Не, да, од скроз од горе. Зошто од горе? Где? Од тука, тука, тука. Имаш некој копач, крамп, копач. Бидејќи јас имам само камен. Луѓе, сега одиме нагоре да му дадеме на Кико камен, бидејќи тој не копа. Тој копа дрво. Камен и копач. О. Фрли го тука, јас ќе си го земам. Имаш ти. Колку камен ми дај да... Еј, мене ми треба камен. А ти сели ми го, сели камен. Да направам копач камени. Јас. Направи ми на мене. Колку? Два ми направи копачи, ако можеш. Два, само да видам. Е, па добро, таму за мене два, за тебе два. Дојди ваму, кај си? Држи еден. Ти фрлив еден, сега уште еден. Ете ти, имаш и таму. Нешто ме. Па зомби, зомби ми ме напада. Каде, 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 каде? Ево го, ево го, ево го. Не го видам. Леле, ме уби. Е, ти земав малку работи. Уф, ми се стори како зомби. Врати. Е, што имаше ти? Копач, два копачи. Тоа е само. Имам копачите. А, добро, добро, сега ќе ти ги дам. Еве ти овие. Ти еден, еве ти уште еден. А, што се беше? Три имаше, тој еден скршен. Мој. Да, еве ти го уште едниот. Еве ти. Благодарам. А, не, ајде. Не го треба. Што видно? Имаш и јас и секира на ништо, не ми треба. Куќа нели правиме тука до, мислам куќа. Една соба само. После ќе се договориме. Сега ова побитно да удариме. Денес ќе бациме две видеа. И луѓе, мора тука да го прекинеме видео. И луѓе, тоа е за ова видео. Ако ви се свиѓа ова видео, обавезно лајк, ставете лајк, subscribe и обавезно subscribe се и лајкнете ги видеата на Кико Лука канал, ќе ви оставам линк во дескрипција. И тоа за ова видео, видиме се во наредното видео. Чао!